Треба да започне втората фаза на проектот за воспоставување систем за управување со отпадот во Полошкиот регион. Откако во првата фаза беше формирано претпријатието кое стопанисува со депонијата Русино и беа изведени интервентните мерки, сега се очекува изградба на претоварна станица. Ќе треба наскоро да очекуваме изградба на некоја претоварна станица, посебно за северниот дел на Полог, кај што општините од овој дел ќе одлагаат до таа трансфер станица, па во поголеми камиони ќе се однесат во депонијата Русино. Исто така очекувам да се изгради алтернативниот пристапен пат до самата депонија, што значи дека ќе се изгради еден кружен тек кај Маврово, и после од таа точка ќе ја поврземе од магистралниот пат до самата депонија. Оваа активност останува на ЈПТП да го реши. Мислам дека таму ќе треба со коридорот 8 негде имат спојни точки, па они ќе го изведат тој проект сигурно. Така да ние го изведуваме само делот што е во територија на општина Гостивар или Маврово, зависи, бидејќи е на таков терен. И бездомните кучиња се проблем за сите општини во Полошкиот регион. Нивниот број постојано се зголемува, а граѓаните не се чувствуваат безбедно. Решението кое беше понудено за изградба на стационар за нивно згрижување тапка во место. Ние имавме еден проект, за жал, ни ја сменија локацијата, значи општина Брвеница, како што сите веќе знаат, ни ја откажа таа локација, која што стигнавме до некој степен да го урбанизираме земјиштето, па после да започне и самата изградба. Сега имаме нова локација и сега се трудиме да ја урбанизираме, па да ја трансформираме во градежно земјиште, па евентуално да изградиме, да најдеме средства за изградба на тој стационар. Едно од можните решенија кое се зема предвид е изградба на стационар на државно ниво.